Не би рекол дека треба да се оди кон тоа да се ограничуваат идните студенти да останат по секоја цена да студираат во местото каде што живеат и државата од која што доаѓаат, бидејќи младите луѓе се сепак жива материја, поготово во денешно време кога информациите преку интернетот и социјалните медиуми се многу подостапни за разлика од пред 10 или 20 години. Во светски рамки тоа е процес кој е многу интензивен и ние како држава воопшто не треба да бидеме резервирани во однос на тие глобални текови. Она што треба да го прават модерните универзитети и наставниците кои предаваат на тие универзитети е своите студиски програми да ги адаптираат и насочат кон глобалните текови на образованието. На тој начин образованието кое би се нудело би било привлечно како за домашните, така и за странските студенти, кои за релативно пониски цени на студирање би добиле квалитетно и модерно образование.